продолжиме со неопределени интеграли. Покрај формулата што ја користевме во претходните вежби, x на n dx, каде што n е различно од минус 1, сега ја додаваме и формулата кога n е еднакво на минус 1, односно интегралот од x на минус први dx, или подруго пишено dx врз x, е ln од апсолутна вредност на x плюс произволна константа. Да видиме неколку примери за ова. Значи, пример 1. Корен од 3 врз 2x dx. Првиот чекор е да ги вадиме константите напред. Значи, имаме корен од 3 врз 2 е константата тука. Останува интегралот 1 врз x по dx. Значи, останува 1 горе, x долу и dx. Еднакво. Корен од 3 врз 2. И сега го имаме dx врз x. Значи, по ln од апсолутна вредност на x плюс c. И тој е одговор на ова задача. Втор пример. Интегралот 3x на квадрат плюс 4x минус 17 делено со x dx. Сега, ова е дробка, ама именител е чист, е x. Секој од ова можеме да го деламе со x, значи ќе добиваме или интеграл од ваков тип, или интеграл од овај тип. Првен да го поделаме. Интеграл од збир е збир од интеграли. Значи имаме првата е 3x на квадрат врз x dx. Второто е плюс, ова е плюс, интегралот од 4x врз x dx. И третото минус интегралот од 17 врз x dx. Сега, сите овие ги имаме решено на некој начин до сега. Значи, тројката напред, x на квадрат врз x е чисто x dx, пред да го интегрираме, плюс 4 x врз x, значи останава 1 dx, минус 17 1 врз x dx. Да забележиме, ако ова беше на квадрат, ќе го пишевме x на минус 2, за да оди со овај тип на интеграл. Бидејќи го гледаме дека е чисто на минус 1 степен, го ставаме за овај интеграл. Еднакво на 3, ова тука се крие x на први, значи имаме дробна црта, x на 1, ова е 1 плюс 1 од формулата, врз 1 плюс 1 плюс 4. Ова можеме да го гледаме како x на 0 или да ја користиме како табличен интегралот од dx е x. Да речеме дека го гледаме како x на 0. x на 0 е 1. Имаме дробна црта, x на 0, n е тука 0, тука не вели ништо за 0, плюс 1, врз 0 плюс 1. И последната имаме минус 17 ln од апсолутна вредност од x. Значи, тука имаме еднакво 3 x на квадрат врз 2 плюс 4 x на први врз 1 минус 17 ln од апсолутна вредност од x. Еднакво на 3 половина x на квадрат плюс 4x минус 17 ln од апсолутна вредност на x. Сега готови сме, значи плюс c. Последниот пример 3. 1 минус 3t врз t на квадрат Воопшто не е важно дека не е x, е важно дека
D od T е тука и T е променлива. Важно е ова променлива да се совпаѓа со променливата внатре во интегралот. Тој е променливата на интеграција, значи T. Сега почнуваме да работиме исто како да е X, ако е T. Значи, како правихме интеграл од збир, е збир од интеграли. Значи имаме 1 врз T на квадрат, dt, гледаме дека ќе се среди то, минус 3t врз t на квадрат, dt. Гледаме дека имаме вака што го потеловме интегралот, и овај ќе биде t на минус 2, овај ќе биде t на минус 1. Значи, ќе биде од типот на интеграли што ги решаваме сега. Значи, ова е интегралот, t на минус 2, dt, минус 3 напред, и ова е t се крати со t на квадрат, останува t долу, значи t на минус 1 dt. Табличен од првиот тип, табличен од вториот тип. Ова е t на минус 2 плюс 1, дробна црта, минус 2 плюс 1, минус 3, сега да пробате да ја користите ова формула, ќе добиете 0 долу, и тогаш ќе ви текне дека ова е ln од t. Значи да пробате да ја користите стандардната формула, ќе добиете минус 1 плюс 1 долу, 0, и ќе речете, не работи, имаше друга формула кога n е еднакво на минус 1. Да го довршиме ова. Значи, t на минус 1 врз минус 1, минус 3 ln од апсолутно вредност од t, ова обично го пишеме минус 1 врз t, минус 3 ln од апсолутно вредност на t, готови сме, значи, плюс c.